два, еден. Нико. Знае, да се знае, ова се знае. Браво, браво, да се знае. Гледате го него, нека снима стално, нека не се откажува, нека иде јако. Имаме и песна само јако. Е, јас. Готово, гаѓа, гаѓа. Иде, иде. Гас! Гас! Поздрав, фамилија, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Сеа сигурно се прашувате како Никикс ти, брат, се запозна со Џипи? Како Никикс ти му појде интервју му направи? Значи, вака беше целата работа. Не е кликбејт као освоив телефон, сериозно освоив телефон. Наградата треба буквално или денеска да ја земам или утре, мада би требало да снимам видео како го отварам телефонот, шо секоја чест буквално шо ме одбрале мене, се знаете најакиот буквално. Како беше цела работа? Уште пред недела и пол требаше да се објави видео за Тамаро или да се креират видео каде што ти ќе го рекламираш буквално производот. И сега јас бев као, ајде да смислам некоја идеја, едно друго, со брат ми се хајпнав, значи фул она бев као, знаеш, хајперски све. И бев као типот на, ај ќе снимам, зошто а не да си пробам. Ама требаше Перо Зеро со неговата камера ме снима за уште попрофесионално. Перо Зеро не можеше да најд време буквално преку та недела да снимаме и сега идат буквално четврток, мислам, ак не се лажам. И четврток идаме сега и му викам као на Марче, исто јутубер. Му викам, ајде, ела, дојди сега со GoPro-то, буквално GoPro дупло поубо од телефон. Ела со GoPro-то ти ќе ме снимаш, знаеш, и стабилизација и све имаш. И тој се согласи после часови. И, знаеш, она, ние се договараме во 6, легвиме во 7:30, јас дома нервози, значи, фул нервози. И бев видеото, значи, го снимавме, едно друго, видовте вие и то како беше снимано. Претходното видео беше, уствари, како behind the scenes, како беше снимано видеото за као рекламирање на Витаминка производ. Иначе, најубави производи од Витаминка во Тамаро можете маркетите, јас се продадов буквално. Четврток го снимаме видеото, све, јас вечерта им го пуштам на Тамаро и петок буквално ништо, од петок ко петок, сваѓаш, петок 13-ти само што не. Идаме сабота, ден каде што треба да се одржи арена, Џипер и победникот буквално. Сеќаш тие три, топ три работи што треба да се извлечат. Сабајлето ние станавме во 9:30, скопски јутубер да пречекаме, Анди, сигурно го знаете некој од вас. И као типот, ајде сега ќе пречекаме уште во 9:30, значи мрзниме надвор, значи камен. Ојме арена. Арена буквално камерманката моја, голем поздрав. Арена све, значи топ си поминавме, ќе имате влог, но ми требаше ово со Џипи да го истам затоа што ќе помини после, сега те нема да биде хајп едно друго и 300 глупости и џабе буквално. И што е се целава работа? Арена буквално бевме до кај 2:30, ак не се лажам. Од 2:30 заминавме таму со сите јутубери, да речам, на кафе, едно друго, и да се посмееме, да се позезаме, да имат заебанци, да се запознаеме малце поубо. Тоа беше отприлика до кај 4:30. Значи, до кај 4:30 останавме со другиве јутубери и буквално јас ги сметам како мои јутубери: Кристијан, Перо Зеро, Ставре, Марче, Анди, тие. И се остановиме, затоа што Анди беше буквално до кај Ставре. Брат ми ми се јавува, затоа што брат ми работи во Тамаро, кој ќе одите да го поздравите сите. И што е работа са? Брат ми работи во Тамаро и сега као ми звони, еј, оди Џипи е во Моца Фиато, иначе Моца Фиато е ново отворено, да, од Тамаро исто. Сега ние се вртиме, сваќаш, не знаеме сега што да правиме. Телефонот мене празен, на Анди, на другар мој и на Ставре, значи на четворица му е празен телефонов. Значи никој нема полна, она, полна камера, да речам, да снимаме нешто, за кај него за да земеме некој преглед. Одиме до еден кафич, каде што работи наш другар, голем поздрав, што ни помогне, ми го стаде мене телефонов наполнач буквално, затоа што прв му реков, а од Ставре не можеше да остави, затоа што немаше друг полнач. Значи, од кај кафичов одиме до интернет кафе да седниме 15 минути, да се стоплиме, се враќаме назад, го земаме телефонот и што се дешава? Мене ми беше отприлика 50%, значи, наполнат телефонот. Значи, 50%. И тоа ми беше доволно, буквално, за да можам да снимам кај Џипер, сваќаш? Иначе мора да се пофалам, од 250 суби ме знаел. Другиве јутубери роустани се. Пред кафичов, значи, буквално се вртиме. Значи, не знаеме што се дешава, кај се децава, што Џипи имал најавено, сеќаш. Исто ко само јас да знам. И пред кафичов немат, значи, живо дете немат, живо пиле, само луѓе внатре, возрасни, што не го интересират кој Џипи, така. Се вртиме и сега јас и Ставре као, ај бе, ќе ојме, ќе прашаме, као, а, тие нас ќе не зезет ова, она. Ојме и сега гледаме гужва, значи, во ходников, сваќаш, значи, тоа надвор ние гледаме гужва дека имат во ходников. Сега влегвиме буквално внатре и као, а, еве се во гужвата. И само ние што стапвиме во тој поголем круг, круг на луѓе, речам, буквално Џипи и Стефанатор, што, значи, гледајте што се дешава. Џипи и Стефанатор ја кревет као наградава, победник Никола, и на Николовски ко рече, јас прам, значи, Николовски ко рече, Јас правам леле, значи. Победникот е три, да, три, два, еден. Никола Николовски. Аплауз за победникот. Тоа на време. Повели. А со тоа и добитник на Huawei телефон. И као му викам: „Леле!“ Значи, вака. И сега, значи, буквално сите околу нас се вртат на кај нас. Сфаќаш, она, сите, буквално, цел круг. Джипи и Стеф, значи, вака не гледа. Буквално. И сега јас, леле, вака се фаќам буквално. И се, значи, се изнасмеавме со нив. Така да, одите да го гледате цело интервју, иначе овде болче ми излега. Така се гледаме, јас нема да направам одјава од ова видео. Peace. Значи, тука се Джипи и Стеф на Тука е победникот на наградната игра, е, мајсторот, мајсторот, да се знае, да се знае, да се знае. Браво, браво, браво. Да се знае. Гледате го него, нека снима стално, нека не се откажува, нека иде јако, се појако, сега со телефонот што ќе го Имаме и песна само јако. Е, јас. Готово, гаѓа, гаѓа. Значи, се знае. Само јако, иде, иде. Гас! Гас! Добро, а не се битни тие Срби. Македонска се цени, така че. Така е, така е, така е. А па кај нас ќе биде оди гас. Оди гас. Оди гас, македонци. Мислам, ја ти го имам отворено каналот, е претходно? Да, па имаш направено реакција, така? 20.000 има, таму ме треба. Тоа ми било. Значи, тебе само јако. Да. И фала ти тука. Само јако. Нема проблем, значи, честитки уште еднаш. Јас сум Никола Николовски и освоив награда од Huawei, така да Витаминка производи обавезно да ги купите сите, значи, најдобри производи има таму. Ајде, седни ти. Како ти изгледаше видеото? Добро.